Лицата без државјанство конечно станаа видливи за системот, а со тоа, верували или не, барем кога станува збор, нели кога треба да се пофалиме за некои работи, станавме прва земја во Европа и втора во светот. Барем тоа велат податоците до кои што дојдов јас. Дали е тоа така или не, ќе ни потврди и нашата гостинка или ќе го демантира Магдалена Чадиновска-Кузмановски, социјален ментор. Добро утро и добре ни дојде. Добро утро и благодарам за поканата. Прво точна е информацијата. Македонија прва земја во Европа, втора во светот по решение на овој проблем? Па ја би рекла дека сме на чекор да станеме, да видиме како е во моментов теренот. Меѓутоа да, со новите измени натаму одиме. Ајде да дадеме еден вовед во самата тема. Што представува бездржавјанството? Кои се причините за бездржавјанство? Па, ако знаеме дека државјанството е правната врска помеѓу граѓанинот и државата, односно системот, без државјанството, значи тоа се лица кои немаат никаква правна релација, никаква правна врска со ниту една држава во светот, ниту матичната држава, односно таму каде што се родени, ниту пак таму каде што престојуваат во моментот, доколку таа е различна држава. Со тоа не може да ги уживаат основните човекови права. Што е што е заедничко за сите овие лица, или без оглед на причините зошто станале лица без државјанство или како што се нарекуваат фантоми? Причини имаат сигурно сите различни, меѓутоа имаат и некои заеднички работи. Кога го поставам ова прашање, мислам на тоа што се судирале со системот и слично. Па би рекла дека нешто што сите ги поврзува се предизвиците со кои што се соочуваат. Тоа се заради различни причини можеш да бидеш лице без државјанство. Најчесто се војните, миграциите, распадот на големите системи, иако постојат законски регулативи, можеби неинформираност доволна, не биле навремено запишани во матичната евиденција и нешто што е многу често и е поготово специфично за ромската популација е тоа дека се раѓаат во домашни услови, не се запишуваат навремено во матичната евиденција и така остануваат лица без документи. Она што е заедничко за сите нив, како што кажав на почетокот, се предизвиците со кои што се соочуваат. Имено ние кои работиме со генерално ранлива категорија на граѓани имаме често прилика да се соочиме со различни типови на ранливост. Јас додека пред да дојде првиот случај со лице без државјанство да работам, навистина не знаев дека се соочуваат со таков вид на предизвици и сега по мене од оваа перспектива би рекла дека тие се можеби најранливи од сите ранливи категории. Ако би било појасно за гледачите, би дала еден пример од пракса, односно кога почнав да работам со Валентин, тоа беше меѓу првите најекспонирани медиумски најекспонирани приказни. Јас не знаев дека Валентин има тогаш во тој момент 19 години, а тој нема и не знае која крвна група е. Никогаш не се обратил на лекар. Одел во локалната амбуланта кога докторот бил поемпатичен, па го примал кога бил болен. Тоа се било знак на добра волја, предпоставувам, да, што кога би побарале помош. Да, замислите, најосновни човекови права е прво најосновно е правото на живот. Так. Ако ме прашувате мене, овдека е загрозано затоа што немале пристап ни до социјални услуги, меѓутоа уште пострашно немале пристап до здравствени услуги. Тоа беше и примерот со Мемет Камбер, затоа што секогаш се обидувам да го споменам да не се заборави, зашто мене ако ме прашате, тоа беше она што ја придвижи државата, односно системот, да донесе конечно едно навистина убаво решение за сите овие лица. За жал приказната не е убава, Мемет Камбер почина. Да, тоа беше еден голем пораз за целото наше општество. Тоа беше минатата 2023 година. Да, Мемет почина без да знае воопшто, пошто никогаш немал прилика да отиде на преглед, затоа што овие лица, така и ние почнавме да работиме, зашто преку нашата верифицирана програма Менторство за работна интеграција, вие ќе сработите све околу и кога ќе дојде време да излезе на отворен пазар на труд, онака како што државата налага формално вработување, вие не можете овие лица да ги вработите. Прво затоа што немаат право да имаат банкарска сметка. Замислете, секој од нас тоа го прави кога ќе направи нема како да им добијат плата. Нема како да им префрлат плата, нема како да ги регистрира системот дека работат некаде. И тие не се посакувани работници за работодавачите, без разлика што се работно способни. Ќе ги развиевме сите работни вештини, животни вештини. Кога ќе дојде време за вработување, вие не можете да ги вработите тие лица, а во исто време, значи државата не дозволува да се вработени и во исто време не користат никакви социјални услуги и се оставени на работ на маргините затоа што се во социјален ризик. Така. Каква беше состојбата кај нас пред да се пристапи кон решение на проблемот, кога зборувам за детектирање на
луѓето. Верувам и од аспект на тоа што вие го работите, не сте се зафатиле со оваа проблематика кога се случи тоа со мемет, па ајде сега тоа ќе го решиме. И познавајќи ве, тоа траеше години и години. Вашата борба заедничка на сите инволвирани во целото ова. Беше ли тешко да се детектираат луѓето кои што го имаат овој проблем? Па јас мислам дека тоа е најтешкиот дел мапирање на овие луѓе, затоа што тука ќе спомнам нешто што е многу често кај нив, односно кога ќе дојде, нели зборувам сега генерално за мапирањето, меѓутоа и конкретно за еден уште поголем проблем и ќе се отвори можеби едно друго прашање, меѓутоа многу често се случува мајката, односно родителот што стои во изводот да не е вистинскиот родител, затоа што во таа паника секако дека мајката одбира да се породи во болница. И тоа е навистина вистинскиот избор. Замислете во каков ризик се овие мајки кои се пораѓаат во домашни услови и за нив, меѓутоа и за бебето, баш затоа што немаат документи. И во исто време не се вработени и немаат средства да си го покријат тоа. Многу често одат со туѓа книшка. Тоа беше навистина многу голем проблем. Многу често и кога бараат некоја здравствена услуга, они одат со туѓ идентитет, затоа што немаат свој. И замислете колку е тешко ова мапирање. Беше некоја бројка од 700 луѓе, меѓутоа јас сум сигурна дека е тоа многу поголема бројка, меѓутоа во моментот таа беше бројката која излезе во јавност. Значи еден од првите чекори кои се сработи, тоа беше мапирањето и беше еден од најтешките. Така. Се сработи мапирањето, за жал се случи неубавата ситуација со младиот Мемет и некако се придвижија работите. Докаде сме сега? Малку во најавата и ме збуни кога кажа, нели јас кога кажав дека сме прва земја во Европа, втора во светот, кога ми кажа ќе почекаме за имплементацијата. Затоа го поставам прашањето. Како сега се движат работите и може да се каже некогаш дека овој проблем би можело да биде решен целосно или секогаш ќе останат луѓе до кои што не може да се дојде и кои што ќе го имаат за жал проблемот? Да, па знаете како, од јуни кога почна сето ова со измените на законот, до декември беа 3 измени донесени. Првата се однесуваше и по мене беше многу важна, да секое дете родено во Македонија веднаш, но не подолго од 45 дена, без разлика на статусот на родителите, може да добие матичен број, со тоа и државјанство. Тука е клучното, затоа што ова беше генерацијски проблем. Ако еден од родителите нема државјанство, односно нема матичен број, правно не постои за системот, тогаш во исто време не може од почеток како тргнеме не може да има формална брачна заедница, а потоа децата кои се раѓаат се сите деца без документи. Затоа по мене ова беше првото, сега ја не сум правник, можеби правниците поинаку ќе кажат, меѓутоа по мене ова беше круцијалното. Потоа имаше измени во личните карти и потоа во делот за странци. И знаете, секогаш можеби ќе има некои лица кои не се запознати со оваа проблематика или па не се запознати со измените, па ќе продолжат и покрај овие работи кои еве сега државата ги дозволува, можеби нема навремено да се евидентираат. Меѓутоа тоа веќе нема да биде до државата. Државата тоа што требаше навистина го сработи и тоа е за поздрав. Јас обично секогаш гледам да ако треба да ги скритикувам, затоа што тоа е начинот како некои работи треба да се придвижат. Меѓутоа со овие измени навистина, со залагање на многу релевантни работи, многу релевантни организации и институции кои се вклучија, мислам дека конечно ќе се случи ова што го најавивте, можеби во меѓувреме и случајно, меѓутоа ја како што кажав не сум правник и не баш. Да, но тука само би потенцирал и би додал во целиот овој процес, комплексен процес бевте вклучени. Многу соработници, од правници, социјални ментори, невладени организации, така натаму, секој во својот дел. Ја опфаќаме ова утро темата од социјален аспект, тоа што всушност е и нели ваш домен. Затоа при крајот разговорот би прашал што после добивањето на документите. И па тоа е сега по мене најважното, затоа што прво треба да бидат и лицата добро информирани, потоа институциите, тоа е прво, тие треба да бидат информирани. Нас не се случуваше да ги придржувам лицата во процес на вадење на документи и да отидеме таму и еве конкретно со Валентин, јас велам дојдовме нема матичен број, кажувам дека е лице без правен идентитет, нема матичен број, нема никаква документација, кажете ми кој чекор треба да следи и тие ми велеа колку години има. Тогаш имаше 19. Дајте ми негова лична карта.
Па ние дојдовме вие да ни дадете лична карта. Значи, прво институциите треба да бидат добро информирани со измените што се случени, да бидат тие навистина во пракса реализливи, затоа што ние многу често имаме многу убави закони и законски одредби, меѓутоа, да, во пракса тие баш и не се исполнителни. Тоа некако најумилен израз на хартија, некако тоа најчесто се употребува. На хартија мислам дека и скандинавските земји може да ни позавидат, меѓутоа ние само ги имаме. Сега да бидат во пракса исполнителни, да навистина така како што сме ветиле, ако навистина све така испадне, ќе биде многу добро и да се работи со лицата кои до овој момент немаа документи, тие навистина толку долго време и како што кажав генерацијски живееле без формални вработувања, без и сега и навистина се плашат дури и прстот да го стават кога одиме лична карта, нели треба да се стави отисок, се плашат што следи ако го стават нивниот отисок таму. Треба сега добра едукација на овие лица и да знаат дека вработувањето треба да биде секогаш формално, затоа што инаку ќе паднат на грб на државата. Магдалена, благодарам за гостувањето и само јас ќе најавам дека поопширно на оваа тема во следното издание на документарниот магазин Приказна, што се емитува на јавниот сервис во недела во 17 часот и 45 минути. Ние ќе следиме што и како се случува, но подготвувајќи оваа тема, барем кај лицата на кои што им подадовте рака, навистина се забележува среќата и радоста дека конечно се чувствува дел од еден систем. Така е, тоа го заслужува секој. Ви благодарам на поканата.